Да почнеме прво од она што е, да речеме, најново. А тоа е а, нели ова новата влада има веќе 5-6 месеци од како нели е составена. Веќе почна некои работи да се прават. Еве видовме дека направија договори и со здравство и со образование за раст на платите таму. Но еве вие како синдикат од приватниот сектор, поточно од угостителството и туризмот, какви се вашите очекувања во однос на социјалниот диалог? Токму нели со вас како синдикат, да кажеме, од приватниот сектор? Не знам, јас мислам дека ние до сега, колку време постоиме, до сега ниедна влада не успеа да не контактира, да не комуницира. И мислам дека е тоа нивна грешка, затоа што сме ние тие вистинските и единствени во секторот угостителство туризам, кои се трудиме да направиме еден мост помеѓу добрите работодавачи и добрите работници, и од секогаш сме некако како на страна, никој како да не приветува. До сега од ниедна влада. Ние пробавме како синдикат да ги комуницираме и коморите за угостителство и туризам при организација на работодавачи, нели, но безуспешно. Не знам сега каде настанува тој проблем. Ќе се слушнеме со нив и после тоа едноставно исчезнуваат. Ги нема. Инаку, ако збориме за владава, многу го си почнаа со тоа што стартуваше работата негде на Економско-социјалниот совет. Веќе вистински се гледа дека таму се разговара нешто. Не само тоа, туку се гледа дека се почна и со докажување на репрезентативноста, која е многу важна работа во понатомошното колективно договарање, но ние сега збориме нели за јавниот сектор. Приватниот сектор како приватен, ние имаме ситуација што е и добра од оваа влада, што ги остави да се договараат сами работодавачите и работниците, тоест комората и синдикатот. Владата во овој случај направи двопартитен договор и она одлучи да не се меша во договорите помеѓу овие две страни. Тоа е многу добро направено, джентлменски од нивна страна, со тоа што сега се поставува проблемот кој со кого ќе преговара. Ниту има репрезентативни синдикати кои треба да имаат нели одреден процент на членови за да можат да бидат вклучени во тие преговори, па ниту во коморите ние имаме репрезентативност каде што нели коморите као комори се здружени и заеднички да ги донесуваат одлуките. Така да мислам дека тука ќе биде голем проблем. Не знам што да кажам, ќе треба многу работи да се решат, но најголем проблем ќе биде репрезентативност. Ниту синдикатите, ниту комората нема да можат во овој случај да докажат репрезентативност. Јас можам да кажам дека од прилика од 35.000 по наши сознаења вработени во секторот угостителство туризам, синдикално организирани се дали можеби 5%, и тоа се компании кои што веќе од системот од бивша Југославија само наставија да ги во нивните компании да има синдикати. Инаку, ако збориме за микро, мали компании, ресторанчиња, кафичи, таму веќе имаме и 0% синдикално организирање. Така. Во одговорот спомна дека дури и тешко нели оди комуникацијата со организациите на работодавачи или со коморите.
ние повеќе пати имаме разговарано на ова прашање со вас, Роберт, но еве ајде уште еднаш да се осврнеме на ова на тоа. Зошто наидувате на блокада од нивна страна? Секогаш кога ќе се обидете да искомуницирате со нив во однос нели на тоа односно да воспоставите контакт нели да за договорите стредба и така натаму. Не знам, и ние тоа се прашуваме и нас не е јасно. Може би една од причините затоа што може да се каже дека сме ние еден од првите синдикати во приватниот сектор и ама и пак ќе речеме дека и они колку може да одлучуваат и да седнат да направат некој договор, затоа што и они не се репрезентативни во нивниот сектор. Со која комора да седнеме кога таа пример комора има организирано 30 субјекти во НЕЗЕ, а знаеме колкав е голем бројот на другите. Другите, сакам да кажам, ќе бидат запоставени. Треба прво да се договорат они како комора, да се организираат, да ги организираат сите работодавачи, ако ништо друго, барем еден одреден процент, па после тоа да можат да донесуваат одлуки. Вака сега за сега мислам дека ништо не можеме да направиме, ниту ние, ниту они. Така. Би сакал сега да се пренасочиме на нешто што е веќе неколку години актуелно во синдикатот. Работник повеќе пати во минатото пишуваше дека вие имате склучено, тоест Конфедерацијата на слободни синдикати има склучено меморандум со хрватскиот синдикат за соработка и преку тој меморандум вие имате соработка со хрватскиот синдикат за туризам и услуги, чинам се вика, да, СТУХ, да, и преку која што веќе неколку години наши вработени одат на сезонска работа таму, при тоа што им се овозможува да работат во компании со кои СТУХ има склучено колективен договор. Сега, во однос на ова, прво сакам да ве прашам нешто околу реакциите кои што беа на социјалните мрежи минатата година, каде што бевте многу напаѓани како синдикат поради ова. Имаше луѓе кои што нели ви велеа дека сте како агенција за вработување и разни други клевети. Како вие одговарате на тоа? Па многу просто. Јас можам да говорам за ова затоа што и јас сум вработен и работам во Хрватска. Првата година кога отидовме да работиме, не отидовме, немавме таа година синдикално организирање со Хрватскиот синдикат, не беше потпишан меморандумот за соработка. Работевме кај приватник, работевме по 10-12 часа, некакво бедно јадење имавме смештај во кој беше многу далек од работата. Така да на крај кога заврши сезоната ни наплати електричен струја, ни наплати интернет, ни наплати се. Едноставно не бевме задоволни и затоа решивме да се споиме со Хрватскиот синдикат и кога би оделе веќе нареден пат, би имале некаква сигурност. Тоа и се случи, го потпишавме меморандум за соработка, тоест КСС го потпиша. И од таа година ние нашите членови ги праќаме само во општествено одговорни фирми или во фирми каде што има синдикално организирање, што и нашите членови кажуваат дека многу значи. Ние сме тие што едноставно
не наплаќаме за таа услуга, додека овие што се агенциите, они наплаќаат не директно од работникот, туку наплаќаат од работодавачи. Така да тоа е тоа. Не знам како би можеле ние да убедиме некого дека или како би личело нашево дека е агенциско работење. Нема ништо, никаков знак нема на агенциско работење. Затоа и кога го поставував прашањето, реков дека се тоа клевети. Бидејќи ништо не укажува на фактот дека вие се однесувате како агенција за посредување при вработување, кога вие едноставно само им помагате, барем по она што можам јас да го воочам од вашите напори. Вие само им помагате на работниците кои веќе имаат намера да додат на сезонска работа, да работат во компании каде што ќе имаат добри работни услови, ќе работат според закони и колективни договори. Тоа е вашата цел. Мислам дека сум во право. Па така е. И сега ние не можеме да затвориме усти на многу луѓе на кои што не им одговара ова наше соединување со Хрватскиот синдикат, така да најголемите напади доаѓаат од агенциите, нели, кои што не им одговара да овој начин на соработка. Разбира за што ти зборам. Па да, тоа е логично до некаде, бидејќи испаѓа во нивните очи, испаѓа дека им во наводници им ги крадете кандидатите, испаѓа. Да. А тоа е тоа. Они би наплатиле за тоа, а додека ние не наплаќаме. Едноставно сакаме само нашите членови да отидат во Хрватска и да бидат сигурни, како и до сега што се случува. До сега ние немаме, веќе трета година од соработка, да немаме никакви поплаки, немаме никакви проблеми. Компаниите како компании си го почитуваат договорот. Така да не знам што друго би кажал, ако ви земеме ние колку хейтери има, на никого ништо не му чини. Тоа е тоа. И воедно сакам да кажам дека агенциите како агенции или тие човек агенција што ги има, значи они веќе нудат работа од 2-2.500 евра, 8 часа работно време, па не знам 3 оброка, па не знам смештај, луксус. И кога ќе отиде работникот таму, уствари ќе се соочи со вистината дека нема ни 10% од тоа што е договорено. И работат по 14 часа, 16, спијат по 10 луѓе во соба, тоа е, не знам како да кажам, нечовечко однесување. Да, имаше и ситуации, знам, летото, кога луѓе се жалеа дека им ги земале пасошите, не можат да заминат, од работодавачите, нели таму им ги земале пасошите, па не можеле после и покрај тие очени работни услови да се вратат назад. Така што тоа е, како да кажам сега, ајде да збориме реално. Тоа се луѓе кои што се малку неинформирани и кои се лакоми. Ако веќе има таква плата и некој нуди таква плата од 2.500 евра во Хрватска за 8 часа работно време, со слободен ден, со тие услови, па тогаш зошто би бегале хрватите во Австрија, во Германија, во Ирска? Немаат потреба да бегаат. Они ќе се останат во матичната држава. Но, за жал, не е така. И хрватите имаат плата од 1000-1200 евра. Толку е. Така. Вчера кога го договаравме овој интервју, ми кажавте дека ќе се зголемува сега платата, така, во Хрватска? Да, од 1.1.2025 се договара плата од 970 евра. Ама тоа е бруто? Бруто, да. Бруто плата, 970 евра, да. Нето од прилика колку би била? Па, нето би била, јас мислам дека 800 и така некако. 800 и нешто.
Да. Добро, Не знам точно сега, ама така отприлика би дошло. Да. тоа е пак Што е многу, гол... тоа Тоа е е пак, добар скок. да, тоа е пак многу повеќе од колку што земаат нашите работници тука. Тоа е многу голема разлика. Ние сега се молиме тука за 450 евра, која не знам која договара таа сума, која дал како предлог. Јас мислам дека испод 600 евра ние како работници не смееме да прифатиме минимална плата да биде. Но пак ја кажам, тука е проблемот во нерепрезентативноста во приватниот сектор и не знам кој договара уствари, кој ги дава овие предлози. Еве, ние како синдикат за угостителство и туризам испод 600 евра не би преговарале тука за плата, затоа што зборам дека цените на услугите и цените на храната во Хрватска и тука се малте не исти, дури и некои производи се поевтини од кај нас. Така да, ако веќе се преговара, треба да се преговара за вистинска плата. Ова што се нуди е само, не знам, што да кажам, рака за спас. Не знам. И не знам, на крај крајава, не знам кој ќе го потпише тоа. И кој ќе има смелост да го потпише тоа. Така да, ќе видиме понатаму како ќе биде. Така. Мислам дека во 2023 година, тоест, не, 2024 се збунив, 14.000 нешто наши работеја сезонски во Хрватска. Па Отприлика. добро, тоа е некоја бројка официјална. Ама во сите сектори, не само во угостителскиот. Да, знам што пишува таа некоја бројка, но јас мислам дека е многу поголема. Бројката е многу поголема, многу од овие наши работници се непријавени и ја бев дел од во таа нивна сива зона првата година кога отидов да работам, така да јас мислам дека е многу поголема бројката. Може само слободно да отидат кога ќе почнат од март, од април, само да отидат да видат како се полни автобусите што заминуваат со сезонски работници во Хрватска. Тоа е страшно нешто. Страшно. И тоа од сите градови, не само од Скопје. Јас зборам за Скопје, ние од тука тргаме, тоа е страшно. Бегаат луѓето како војна да има тука. Добро, овие кои ги пресметуваат нели во статистиките се легално вработени работници. Не се нели во сивата зона. Ако се земат и тие во сивата зона, како што викаш дека и ти си работел пред да нели биде ова со меморандумот, тогаш таа бројка сигурно би била многу поголема. Точно, многу поголема и никој дури не ќе ни да ја каже. Па тоа е како кај нас, ние овде се зборува понекогаш колку имаме нели работници кои што работат во сивата економија, но никогаш не ја доставме точната бројка и мислам дека нема да ја дознаеме. Тоа никој не го кажува. Па, многу е просто во угостителството. Еве ќе речеме дека 30% се сива зона. Во угостителството минимум 30%. На некого му одговара ова изгледа. Не знам само на кого му одговара таа бројка. Тоа е на вистина голем процент. Па голем процент е, како не е голем процент? Голем процент е. Да. Ние ако биде тоа решено и ако оваа влада одлучи да се бори со сивата економија, ние сме тука и да помогнеме со многу наши идеи. Затоа што страшно е ова што се случува. Така. Баш на некого му е дозволено, да прави што сака.
да кажете ми сега во интервју преминуваме од ти на вие понекогаш, не знам, за слушателиве дали знаат, ама јас и вие се познаваме веќе 6 години, така што да, ама еве, бидејќи нели ова малку поформално интервју, па ама јас понекогаш и се мешам, и велам и вие и ти, но нема врска, се разбираме, мислам дека да, нема да се навредите. Не, никако. Сакав само да ве прашам уште две прашања пред да завршиме со овој аудио разговор. Прво, околу овие нели работници кои што ја користат вашата можност за да заминат на работа во Хрватска. Претпоставувам дека интересот од година во година се зголемува. Да. Интересот се зголемува. Многу е чудно што веќе има побарувања за не за сезонска работа, туку за стална работа во Хрватска. Луѓето не сакаат ни да се враќаат назад. Тоа е многу страшно, ние не сме спремни на тоа. Ние кога почнавме овој проект, сакавме да биде баш за сезонска работа. Да отиде работникот да изработи од 3 до 6 месеци и пак да се врати во матичната држава и тие пари што ги спечелил во Република Хрватска да ги потроши тука. Инаку ние, не знам дали сме збориле во минатото, имавме дури и гост тука од Стопанска комора од Малта, кои беа дојдени и сакаат да и со нив да потпишеме меморандум за соработка, и каде ние ви пуштале наши вработени во Малта. Ние не се одлучивме на тој чекор затоа што е тоа пат во еден правец. Ако би отишле таму, тогаш ретко кој се враќа назад. И ние како синдикат нас не ни одговараше да направиме некој договор со Малта, така да останавме на испраќање работници само во Република Хрватска. Сега веќе голема е побарувачката на работни места кои што се за цела година. Или што викаме ние за стално. Не сакат луѓето дури ни да помислат да се вратат назад. Не знам зошто се случува ова, ама за жал така е. Па да, нели вие во една прилика ми кажавте дека има и хотели кои што преку лето нудат работа во Хрватска, а преку зима во Австрија или во Германија. Па да, тие се компании кои што покрај Хрватска имаат хотели во Австрија, во Германија, имаат во Маđарска, имаат пример оваа компанија каде што јас работам, имаат и во Србија, имаат во повеќе држави, така да ако они видат дека некој работник е вреден и сакаат да го задржат, тогаш и нормално дека работникот сака да остане во таа компанија, тогаш зимото не го враќаат назад во Македонија, туку го препраќаат во нивните компании кои што се ширум Европа. Така да има и такви примери, не се многу, но има и такви примери. Нас сега као синдикат тоа не ни одговара, затоа што рековме, ние сакаме баш сезонски работници да отидат, да изработат сезоната и да се вратат назад пак во матичната држава и да ги потрошат тие средства што ги заработиле таму. Никако не ни одговара да праќаме работници кои би останале и не би се вратиле назад во држава. Така. Затоа и се разликуваме од агенциите. На агенциите тоа им одговара. Така. И би сакал уште едно прашање за на крај.
во разговорите кои што ги имате со потенцијалните кандидати кои би заминале нели за Хрватска, оние кои што сакаат да одат, им давате и анкета во која што ги прашувате за колкава плата би останале во Македонија. Последниот пат ми рековте дека тоа е над 1000 евра. Дали сумата останува иста? Да, првата година кога почнавме со анкетата, на истата анкета има 30, 45.000, 60.000. Значи беше, може да се каже дека имаше и кандидати кои закружува и 30.000 и 45.000, но последнава година па да не кажам 99% сите заокружија дека за минимум 60.000 денари би останале во државата и не би заминале никаде надвор. Голема е разликата, значи тоа се работи за 3 години. Значи за 3 години луѓето имаат потреба од 1000 евра плата за да останат во државата. Тоа ние како збориме ние како угостителско-туристички сектор, ја мислам дека таа плата се достигнува тука, но само треба да се седне, да се разговара и да се најде модел како работодавачите би можеле да исплатат таа плата. Така. Добро, Роберт, ви благодарам многу за ова и интервју, овој разговор. Повеќе беше разговор од интервју. Да. Беше навистина интересно е да се разговара повторно на овие теми кои што јас сметам дека се многу важни, бидејќи приватниот сектор, работниците кои што работат во приватниот сектор се моторот на македонската економија, моторот на економијата на сите земји во светот. И без нив едноставно не би можеле да функционираме, а еве гледаме дека се повеќе и повеќе ги губиме, гледаме дека има голем недостиг на работна сила. Ова што и вие го велите дека сезонски работници се одлучуваат да останат постојано во државите во кои што заминуваат, како што е примерот со Хрватска. Така што еве и после овој разговор може слободно да заклучиме дека Македонија е се уште далеку од тоа да се нарече себе си земја за пристоен живот. Така е. Јас само уште на крајот сакам да напоменам дека прв пат сега мислам се случува Министерство за туризам или имаме и германска туристичка агенција од мислам чинам дека ќе биде од март, ќе носи гости од Велика Британија, Франција и Германија, плюс скандинавските држави. Тоа ќе бидат отприлика околу 150.000 ноќевања, тоа е голема цифра, тука да не ги забораваме сталните гости од Турција, од Бугарија, од Србија, така да можам да кажам дека ова сега што се прави, овој чекор, ќе од една страна е добар, значи сите хотели ќе бидат баш букирани пуни, ќе работат цела година. Овие се као гости, ние као гостители ги знаеме дека се едни од подобрите гости. Говорам за британците и за германците. Така да не знам колку овој персонал сега што работи ќе биде спремен да го издржи тој удар, затоа што веќе сите се изамортизирани. И хотелите ќе се најдат во една ситуација да не може да најдат персонал. Што побрзо мора да се седне и да се разговара за донесување на минимална плата во угостителско-туристички сектор и овие луѓе што сакаат да заминат на сезонска работа, да им се понуди некоја убава пристојна плата и да останат тука и тука да одработат. Така да мислам дека ќе биде од една страна е убаво, но од друга страна колку ќе бидат спремни наши работници угостители да го издржат тоа темпо. Верувај ми, работам 25-6 години, 7 веќе во угостителството и ги гледам, идеме и заедно по хотеливе, го гледаме персоналот дека е заморен,
дека едноставно овој терет колку ќе биде убав, толку ќе биде и горчив, затоа што луѓето бараат спас, бараат смена, бараат некој да ги смени, не може да се најдат работници. Јас сега говорам само за нашиот сектор, иначе во другите сектори се случува истото. Тоа не сакам да го заборавиме да го кажем. Во ред. Ви благодарам уште еднаш и се надевам дека последна прилика ќе разговараме и за други теми кои што се важни. Кои што ни произлегуваат од секторот кој што го покривате. Да, во секое време. Во секое време.